Денешната крводарителска акција организира Општинската организација на Црвен крст Кочани и Општина Кочани, а спроведе екипата од Институтот за трансфузиона медицина од Скопје. Акцијата првенствено беше организирана за вработените во локалната самоуправа, територијалната противпожарна единица Кочани, училиштето и јавната општинска установа библиотека Искра, детската градинка Павлина Велјанова, комуналното јавно претпријатие Водовод, активистите на урбаните и местните заедници. Е, сега вака сакам да навестам дека до мене имаме еден многу хуман господин, тоа е господин Ацо Ангелов. Значи, тој денеска дарува крв по 101-ви пат, така што тоа е, нели, за голема чест и за голем поздрав. А тој од денеска станува член на Клуб 100 на Црвениот крст. А сигурно се прашувате што е тоа Клуб 100. Значи, Клуб 100 е клуб на дарители што има дарувано над 100 пати, значи 101 пат. И по тој повод, значи, традиционално во нашата организација се доделува телевизор. А такви членови има четири, значи, од нашата организација што се членови во овој Клуб 100, и тоа се Велков Димитар, Коцев Коце, Арсов Драгољуб. А исто така сакам да напоменам дека имаме и жена, значи тоа е Пендова Анка, таа има дарувано исто така 100 пати и, нели, на тој начин ја има покажано својата хуманост и има спасено многу животи. Со оваа моја крв, мислам дека спасив многу животи. Се надевам и понатака. Првенство само за нив е подобро, па за другите ќе помагаат уште повеќе. Денешната крводарителска акција беше отворена за сите заинтересирани граѓани од општина Кочани кои даруваа крв. Од Општинската организација на Црвен крст и најавата дека во понеделник на 15 јуни во 13 часот во ресторанот Аледар ќе се одржи годишна средба на крводарителите, на која ќе бидат доделени награди и признание на најхуманите крводарители.